Почитувани граѓани и претставници на медиумите, неодговорниот однос на локалните власти дополнително ја зголемува неизвесноста на неколку стотици пензионери од општина Штип и Карбинци, кои што веќе со години ја очекуваат изградбата на новиот пензионерски дом во Штип. Основното јавно обвинителство Штип, а со претходна пријава од СВР Штип, пред извесно време започна истражна постапка врз основано сомнение дека пензионерскиот дом се гради без соодветна документација, со што има статус на дивоградба. Иако локалните власти се запознаети дека Здружението на пензионери од Штип и Карбинци нема добиено одобрение за градба и надградба на некогашниот ресторан „4 јули“, кој се наоѓа во непосредна близина на касарната „Јане Сандански“, дозволи на овој простор да никне градба која не е предвидена во урбанистичкиот план на градот и за кој не постои дозвола за градба. Чии интереси се штитат со целата оваа сомнителна постапка? Општинскиот градежен инспекторат уште еднаш ги затвори очите пред незаконската градежна експанзија која владее во градот. Нелегалните објекти кои никнуваат се невидливи само за локалните власти. Можноста пензионерите да ги изгубат своите средства кои со години ги издвојуваат од сопствениот џеп, а не е доволна причина за локалните власти на чело со Захариев да ја преиспитаат целокупната постапка за изградба на пензионерскиот дом. Ги повикуваме надлежните сериозно да се зафатат со решавање на проблемот и пензионерите конечно да го добијат новиот пензионерски дом.